Поради повисока акциза, од вчера дизел горивото е поскапо за цели 3,5 денари по литар. При потрошувачка од само 2 литри на ден, ова се нови 200 денари месечно или најмалку 2500 денари во текот на една година, или нов мрак за граѓаните. Па како не е многу? Многу е, бе, брат, само нема што да кажеме и да речеме. Тоа се оде се мани, што оно се поскапува, поскапува се све. Се ќе се качи сега. Ради нафтата сега се ќе се качи. Вчера почнаа да качува. Полошо здравје. И тоа ќе се качи од се, од најситното до наједрото. Но разочарувањето на граѓаните не го делат пратениците. За нив ова е дополнително сонце за нивните месечни надоместоци по основ патни трошоци. Досега надоместокот на секои 100 километри беше 1650 денари, а од вчера тој ќе изнесува 1750 денари. Така, пратениците од Штип во просек ќе земаат по околу 100, а оние од подалечните места до дури 200 евра месечно повеќе од сега. Дали сето ова има смисол во услови на вака лоша економска состојба? Они секогаш се добивале и пак ќе добијат повише. И одвоа повише ќе добијат за некој месец. Затоа што нема реалност никаде. Абе, за нив ќе биде убаво, за нас лошо. Секако, пратениците го земаат она што им следува по закон, но незадоволството е тука зашто на граѓаните им беше ветено дека доаѓа живот, а не нови поскапувања. И овој пат станува јасно дека олеснувањата од типот на радиодифузна такса и некои други, граѓаните повторно ќе ги платат, но сега по други основи.